Преплашени, коска и кожа и речи си без душа во нив. Вакви беа кучињата кои активисти за заштита на животните ги ослободија синоќа од канџите на кочанскиот монструм. Вкупно три кучиња се најдени на две локации во подрумски простории на стамбени згради. Местата ги посочиле овдешни жители кои го слушнале беспомошното квичење на животните. Луѓето кои учествуваа во акцијата се убедени дека кочанецот е опасен не само за животните, туку и за луѓето. Само да еден апел даваме до надлежните органи, затоа што сега се случува на куче, утре може да дај Боже се случи на дете, на жена. Потврда за ова е и криминалното досие на кочанецот. Истиот тој кочански монструм е осудуван на една или две години затвор, но тоа е за друго дело, за обид или силување на човек, што е исто така ризик да го направи тоа и на некој друг безпомошен. После кој знае колку време, измочуваните кучиња повторно почувствуваа слобода и љубов. Тие веќе се однесени на ветеринар и изгрижени, а случајот пријавен во полиција. За прв пат појава на малтретирање на кучиња од овој сторител во Кочани е забележена во 2014 година. Повторно, малтретирањата почнаа пред неколку денови кога кочанецот излезе од затвор.